Нашиот ЛЦП трицикл е еден од најпопуларните начини за забава и активности за вашите мали авантуристи. Најпрво ја земам вилјушката и на неа го местам браникот. Потоа ја вметнувам вилјушката во предниот дел од рамот. А потоа ги земам кочниците и ги местам на соодветното место. Следуваат задните тркала. Потоа следува местење на седиштето. Седиштето го прицврстувам со завртка. Се враќам на предниот дел и ја местам предната корпа. А потоа следуваат рачките. За забава на вашите мали, трициклот има музика и светло. На навлаката од седиштето има безбедносен појас, додека навлаката е практична, така што може да се извади за да се испере. Вака изгледа трициклот за поголеми дечиња, а сега продолжуваме понатаму. Ги местам безбедносните обрачи и ги поврзувам заедно. Ги земам потпирачите за нозе и ги местам на соодветното место. А сега ја местам тендата која ќе го штити вашето дете од сончевите зраци и е флексибилна. Следно е местењето на задната корпа. Таа ќе ви послужи за лични предмети или храна. По корпата следува местење на рачките. Рачките за управување од страна на родителот може да се прилагодат според висината. Како интересен додаток го имаме држачот за шиша. Со притискање на црвеното копче, седиштето може да се прилагоди во полулежечка позиција. Но може и да го ротирате во обратна насока од движењето. Вака изгледа трициклот во полулежечка позиција во обратна насока од движењето. Погледнете го нашето претходно видео од ЛЦ4 трициклот, претплатете се на нашиот канал и за повеќе информации посетете ја нашата страница Локо Крого. Локо Крого, сѐ за вашите најмили.